zažal i moje vojna katastrofalna sastojba. Prosto rečeno, sa volšenom stapče da dođe nekoj da proba da izleče od ova situacija, ne bi možel da ostvari to. Se prezemljate nekoj čekori od strana vladata da go reši toj problem, međutim, iako ima želba da reša toj problem, od druga strana se javljava drugi prički koji ne dozvoljavaju rešavanje na toj problem i statusot na vrbotenite. Така да, тоа е една катастрофална состојба во која се наоѓаат и ЕМО како фирма и вработените, без разлика дали се вработени во АДЕТО или во трите доели. За колку вработени станува збор и што е проблемот во моментот? Колку неисплатени плати имаат тие? И како живеат всушност? Моментално во ЕМО се вработени околу 150 лица. Деловни се во АДЕТО, дел се во трите доели. Во трите доели негде отприлика има околу 130 вработени, кои едноставно го стварат капиталот, стварат производ. Зборувам за воминатото, меѓутоа тој капитал не стига за да се исплатат оние плати кои се неопходни за да преживеат вработените во тие доели. Ќе речем дека за ваквата ситуација најголем придонес има пред се раководствата и сегашните, досегашните мислев, и предходните кои раководеа со ова фирма. Што значи тоа? Оние што замина, как било тоа дали технолошки или стечеј, ете што се вработени, што беа вработени во АДЕТО, го користат ово право да можат да наплатат по пат на извршување. Значи, тужат, добиваат пресуди и преко извршители го наплаќаат тоа. Што значи дека еден поранешен извршен директор, кој една просечна плата, мојте да смислите колкава може да му биде, значи преко 100.000, 180.000, 200.000 денари, што значи тоа за неколку години да нема земна плати, фактички тој ќе ги ефектуира на ваков начин. Не само тој, него и оние другите кои што биле вработени во АДЕТО. За жал, тоа право го немаат вработените во доелите. Постоја преко 40 доели кои во 2013 година по сила на закон беа пуштени во стечај. Дел од вработените кои беа пуштени во стечај со над 25 години регулиран стаж, признат стаж, успеа да дојдат до еден стечај на доместок во висина од 7100 дена, тоа знаете и со закон беше регулирано. Но некои од нив кои заминаа, иако имаат преку 25 години работен стаж, за жал, не успеа да го остварат тоа право со оглед на тоа што не им се регулирани остатокот до 25 години работен стаж. Што значи не се платени придонеси по основ на неисплатени плати. Сега во комплетно поемо зборува, неисплатени се преко 40 плати и придонеси. Било тоа да е здравствено или пензијско или други придонеси. Што значи дека ако ја гледате ова состојба, ќе сватите дека за жал вработените во ЕМО не можат крај со крај да врзат, не можат ни да остварат едно основно здравствено осигурување, една здравствена услуга не можат да добиат од страна на било да е матични лекари или други медицински персонали, ако му биде потребно да оди на лекарски преглед. Затворениците ќе речем дека имаат поголеми права од вработените во ЕМО. Не случајно беа напишани и транспаренти кога беа протестите во Охрид и во Скопје, меѓу кои стоеше напис ЕМО-вци робови на 21-виот век. Тоа е факт, тоа е вистина, за жал. Волшебно да дојде да го реши овој проблем со волшебно стапче не ќе може да го реши. Минатата година беше формиран синдикат во два доели
И раководството на синдикатот уште од самиот почеток бараше да се исплатат заостанатите плати и придонеси. За жал, до сега тоа не се реализира. Последна примена плата е негде во одредени доели за месец март 2014 година. Негде исплатена е во јуни месец. Тоа се минимални заодредени. Заодреден бри на работници. Меѓутоа сите работници не го добија тоа. Некои имат, за жал, преку две години не имат примерно ни искашена пара, што се вика, за да може да преживеат. Работниците се снаоѓаат на друг начин. Сладање на аргатска работа. За дневница. Било каде, дали во приватен или во градежни фирми или било каде, не дека ќе се стави таму ќе оди да заработи на коркалеп. За жал, тешко се излегува на крај со ова, во оваква ситуација. Не се живи од позајници. Надежта последна умира и ние се надеваме дека владата има сили да најде решение, да издаде средства, барем оние плати кои не се исплатени, да ги исплати.